35-тиот роден ден на Македонија, освен Дейвид Гета, ќе донесе и други спектакуларни изведувачи и изненадувања. Со настап на светскиот тенор Хозе Карерас и најголемите македонски музички имиња, на 1 септември на плоштадот Македонија ќе започне одбележувањето на независноста. Заедно со поддршката од Македонската филхармонија, организаторите велат дека главната цел е да се соединат македонската музичка традиција заедно со светската класика. Проектот се вика Хозе Карерас и Macedonian All Star. Концептот на концертот е таков дека прво ќе настапат македонските изведувачи со по неколку песни, па после тоа негде околу сат време ќе настапи Хозе Карерас. Се разбира дека ќе има многу изненадувања таа вечер, кои што сепак за да бидат изненадувања. Токму оркестарот на Македонската филхармонија ќе го отвори свеченото одбележување на 35 години независност на Македонија, кој ќе се одржи, како што рековме, на 1 септември на градскиот плоштад. И на овој концерт со нас ќе настапат нашите музички ѕвезди и, да не кажам, уствари да кажам, најголемата ѕвезда, најголемиот тенор на сите времиња, неповторливиот Хозе Карерас, заедно со маестро Давид Хименес. Македонските ѕвезди велат дека е огромна чест и задоволство да се биде дел од ваков проект за достоинствено прославување на македонскиот јубилеј. Поводот поради кој се одржува овој настан е, нели, независност на својата земја, секако е чест. Сум била до сега неколку пати дел од ваквите прослави и секогаш со огромно задоволство сум настапувала. Сега ми е посебно драго што, ево, освен нашите музички великани, моите драги колеги, ќе ни се придружи еден музички великан од светската сцена. Единствена голема ѕвезда ќе биде нашата прекрасна Македонија, која што ќе има прилика да го угости еден од најголемите тенори на сите времиња, што е голем момент, вистински момент, што Карерас ќе стапне на светата земја Македонија, земја на музиката, земја на многу талентирани гласови и музичари. Влезот ќе биде бесплатен, а истовремено ќе има и телевизиски пренос за оние кои нема да можат да присуствуваат. Од владата најавуваат и други настани и изненадувања.